Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е силно посветена на развојот на економијата, отварање на нови работни места и постојано подобрување на животниот стандард за сите македонски граѓани. Во услови кога здравствената криза одминува, следува голем инвестициски циклус на десетици и десетици проекти. Интервентниот план за инвестиции од 2021 до 2027 година е јасен и одлучен чекор преку кој го трасираме патот на силен раст и развој на македонската економија. Сериозен план за инвестиции во десетици и десетици проекти во вредност од 8 милијарди и 175 милиони евра. Проекти има многу, ќе споменам само дел од нив. Прочистителната станица во Скопје, проект вреден 136 милиони евра, кој треба да стартува до крајот на оваа година. Над 70 милиони евра за проектот се грант на Европската Унија. Инвестиција на германски Лидл во Скопје и уште во седум други градови во државата во вредност од 300 милиони евра. На еколошки начин во Неготино ќе се произведува струја од отпад, трајно се решава проблемот со отпадот дури во 48 општини. Инвестицијата е вредна 336 милиони евра. Скијачки центар Попова Шапка, проект вреден 100 милиони евра. Туристички центар Царев врв на Осоговските планини, по принцип на јавно-приватно партнерство во вредност од 50 милиони евра. Клиничкиот центар во Ѓорче Петров, проект вреден околу 500 милиони евра. Три ветерни паркови вредни 110 милиони евра во Богданци, Свети Николе и во Демиркапија. Фотонапонска електрана од 100 мегавати со јавно-приватно партнерство во Осломеј. Историскиот Чебрен, инвестиција која се очекува да биде помеѓу 500 и 800 милиони евра. Германската инвестиција за 400 мегавати ветерна електрана во вредност од 500 милиони евра. Преку 2,7 милијарди евра инвестиции во железничката и патната инфраструктура во периодот од 2021 до 2027 година и многу други проекти. Планот опфаќа инвестиции во преработувачката индустрија, во малопродажбата, јавното здравство, комуналната инфраструктура, водоводи, канализации, туризам и многу други проекти. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, како одговорна партија, креира и реализира мерки и политики за поддршка на економската стабилност, за раст и развој на нашето стопанство, за подобар живот на сите граѓани во државата. Ви благодарам.